Во студиото сме со професор доктор Иван Барбов, зборуваме за загрижувачките податоци, за мозочните удари, Македонија во црвената зона и по застапеност и по морталитет. Се обративме кај кого, ако не, кај еден од врвните стручници, експерти на оваа тема. Професоре, добро утро, добро дојавте во Македонија на утро. Добро утро и ви благодарам што ме поканивте да учествам вашата утренска програма, навистина ми е чест. Чесни е и нам се разбира да бидете тука. Загрижувачки се податоците за појавата на мозочните удари кај македонското население. Се наоѓаме на светската мапа на оваа тема во црвената зона и по застапеност и во однос на морталитет. Па што експертите или како експертите ќе оценат оваа појава? По повод 29 октомври, светскиот ден на мозочен удар, односно подигнување на свесноста за мозочен удар, повеќе колеги од клиникава, меѓутоа издруженија кои се бават со превенција на мозочен удар, излегува со навистина податоци кои се загрижувачки за порастот на мозочните удари, иако таа е најчестата невролошка болест и порано, меѓутоа последниве години се јавува се почесто, да кажеме Скопје по 4-5 мозочни удари на ден се случуваат. Тоа е веројатно и заради тоа што старосната граница на населението се зголемува. Ние сепак сме од тие земји што населението стареа заради тоа што нели доста млади луѓе си одат државата. Меѓутоа, и кај младите луѓе заради нездравиот начин на живот што го водат. Така да и во двете популации имаме зголемување на бројот на мозочните удари. Да, лекарите регистрираат и предупредуваат на се поголем број на мозочни удари кај млади луѓе. Кај повозрасната популација се вели дека причините се честопати други заболувања, меѓутоа кај помладата се вели дека во прашање животниот стил, премалата физичка активност и преголема консумација на алкохол, па и на они опојни субстанции кои што се достапни во голема мера во ова современо време на живење. Да, кај младите во нашата држава имаме два тренда. Едниот се млади кои се посветуваат на спортот и ги гледаме тие се се повеќе што вежбаат, што трчат, покеј се бават со разни спортови, водат здрав начин на живот. Меѓутоа, другата страна е една група кои, како да кажам, не се заинтересирани многу за работа, спијат до касно, останатиот дел од денот го поминуваат по ресторани, кафани, консумација на алкохол, цигари, нездрава, мислам, мрсна храна што го зголемува холестеролот, така да целиот тој нездрав начин на живот доведува до шетување на крвните садови и нормално до појава на мозочни удари кај помладите, вклучувајќи некои наследни заболувања на крвните садови како што се аневризмите, тие се вродени, меѓутоа најчесто руптурираат во младата возраст, така да навистина во оваа возраст бројот на мозочни удари не е за подценување. А може ли да се превенира некако, да се спречи? Како? С едукација, со константни презентации на овие ситуации, на бројките, на статистиката? Како да ги натераме младите да сватат дека ова е сериозна појава? Значи, превенцијата е најважна, бидејќи нели подобро да се спречи отколку да се лекува. Превенцијата може би иста и кај помладите, кај повозрастните, односно отстранување на ризик факторите кои доведува до штетување на крвните садови, артериосклероза, која од друга страна е причина нели за прскање или за запушување, тромбозирање на мозочните крвни садови, што доведува до симптоми на мозочен удар. Најглавен ризик фактор е покачениот крвен притисок. Меѓутоа, тука исто е покачениот холестерол, диабетот, значи зголемено ниво на шекер, пушењето цигари, зголемената телесна тежина, стресот се исто така ризик фактори. И посебно сега се обрнува внимание кога некој пациент има комбинација на овие ризик фактори, најчесто гојазните особи, особите со зголемена телесна тежина, имат и диабет, имат и покачено ниво на холестерол, така речен метаболен синдром. И тој метаболен синдром е навистина голем ризик фактор за настанување на мозочен удар. Го споменавте стресот, брзото темпо на живење и стресот се вели во една од анализите, ја поместува старосната граница за појава на мозочни удари, се почесто се јавува кај луѓе помлади од 65 години, почесто се појавуваат кај мажите, но посериозни последици оставаат кај жените мозочните удари.
Па почесто се јавуваат кај мажите, бидејќи ризик факторите повеќе се изразни кај мажите, наречеме хипертензијата е почеста кај мажите, пушењето, цигари, значи пак тие исти ризик фактори доведуваат до појава на последиците, односно мозочниот удар. И бидејќи сега сме месец ноември, дели месец на машкото здравје, да испратиме еден апел до мажите, значи да го чуваат своето здравје, да ги контролираат овие ризик фактори доколку ги имат и секако обезноста, мислам дека кај нашето население е еден од најважните причини за мозочен удар. Сите тие забави, нели, ручеци, кај што се конзумира големо количество на храна, алкохол, се пушат цигари, значи тоа е еден огромен стрес за организмот, метаболен стрес, кој брзо доведува до оштетување на крвните садови и бидејќи тоа, нели, сите не можеме да го избегнеме, меѓутоа да биде тоа колку што може пократко и со помала консумација на сите овие работи што ги спомнав. Го споменавте и денот 29 октомври, светски ден на превенција од мозочни удари. Во Скопје на тој ден беа организирани бесплатни прегледи. Уште еднаш да апелираме до јавноста колку е важно да се развие и да се крене свеста за присуството на оваа појава и колку е важно да се оди на редовни прегледи. Што препорачувате? Од помладите, да речеме, па до највозрастните. Како да се обидеме со редовни прегледи да го спречиме ова, да ја спречиме оваа појава? Редовните прегледи се многу важни. Ние немаме некои скрининзи за овие ризик фактори, меѓутоа, речи си да нема семејство што во куќата нема апарат за крвен притисок, дали од повозрастните членови на семејството, така да пожелно и младите повремено да го контролираат крвниот притисок, дали дома, дали кај своите матични лекари, бидејќи ние добиваме мозочни удари, пациенти со мозочни удари кои ќе дојдат со хипертензија, дури и млади луѓе кои ќе ги прашаме, јас некој пат се изненадувам, пациент на 35 години добил мозочен удар и кој ќе го праша за крвен притисок, тој веќе 10 години назад има покачен крвен притисок, меѓутоа не регулиран, односно не се јавил на лекар, не прима медикација. Значи тоа ниво на свесност да се покачи дека секој штетен фактор го штетува нашето здравје и така да еве вработените одат на годишни систематски прегледи, можеби тука се откриваат некои од ризик факторите, меѓутоа помладите и повозрастните треба да одат почесто на такви прегледи кај своите матични лекари, да проверат крв, да измерат крвен притисок и на тој начин или да се информираат за своето здравје, се со цел да се ризик факторите лекуваат и да се спречи појавата на мозочниот удар. Не чини ништо, нели? Тоа е во редовната процедура на прегледи. Да. Преглед. Ќе резимираме, поздраво да се храниме, повеќе поквалитетен сон да имаме, да го намалиме нивото на стресот, повеќе физичка активност со цел да спречиме појавата на мозочните удари. Уште еднаш загрижувачки се податоците за појавата на мозочни удари кај македонското население. Македонија на светската мапа е во црвената зона и по застапеност и во однос на морталитет. Професор доктор Иван Барбов, невролог од клиниката за неврологија, утро беше гостин во Македонија на утро. Ви благодариме за издвоените минути. Благодариме на вас што еве ме поканивте, Македон секопат ми е чест кога гостувам во македонската телевизија, бидејќи нели голем број на слушатели не слушаат и се надевам дека нешто ќе научат од ова што ние навистина кратко, меѓутоа мислам дека успеавме да ја доловиме суштината. Да, остануваме на линија нели и за следна прилика кога ќе има некој податок кој што ќе треба да им го соопштиме на гледачите. Благодарим уште еднаш.